Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Штип е првата општина која доби три еко-соларни постојки на три атрактивни локации во градот. Постојките ќе се напојуваат со соларни панели и ќе бидат во функција на граѓаните кои ќе го користат јавниот превоз. Од утре пензионерите на своите сметки очекуваат зголемување за 2500 денари. Според последните најави на премиерот на државата Христијан Мицкоски, тие ќе имаат зголемување овој месец, како и во март во наредната година. Свечено беа доделени дипломите и плакетите на дечињата кои учествуваа на 30-тото јубилејно издание на Фестивалот за деца Весело Штурче. Градоначалникот на општина Штип на сите учесници им ги додели дипломите и посочи дека Фестивалот за деца Весело Штурче претставува бренд на градот Штип. Православните верници денес го одбележуваат празникот посветен на светата маченичка Софија и нејзините чеда Вера, Надеж и Љубов. Со масовна посетеност, штипјани ја посетија светата вода на истоимениот празник во населбата 8 Ноември, со измивање од истата посакувајќи мир, здравје и среќа. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.